Во ова издание. Завршува самитот на Г7. Трамп е оптимист за отворените прашања со Иран, Кина и Јапонија. Заедничка гранична и царинска контрола меѓу Северна Македонија и Србија. 99 години право на глас на жените во САД. Ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон. Ова е Ньюсфлеш на Гласот на Америка. Јас сум Анита Шијакова. Завршува самитот на Г7. Американскиот претседател Доналд Трамп изрази оптимизам за трговските сделки со Кина и Јапонија, како и за постигнување договор со Иран. Самитот на Г7 денеска завршува со дискусии за климата и дигиталната трансформација, иако тие прашања најверојатно ќе бидат засенети од завршната заедничка пресконференција на американскиот претседател Доналд Трамп и францускиот претседател Емануел Макрон. Трамп денеска е во фокусот на медиумите откако изрази оптимизам пред новинарите за трговските сделки со Кина и Јапонија, како и за изгледите за постигнување на договор со Иран. Денес во САД се одбележува Денот на равноправноста на жените во чест на усвојувањето на 19-тиот амандман со кој жените добија право на глас. Ваквото право денеска немаше да биде реалност ако не се случеше движењето за правото на жените да гласаат, предводено од активистката Алис Пол. Нејзините први протести кои беа и најголеми се случија во главниот град на САД, Вашингтон, на 3 март 1913, ден пред инаугурацијата на претседателот Вудроу Вилсон, кога 8000 жени од Конгресот до Белата куќа маршираа. Прашањето за Косово се најде во фокусот на денешната средба на премиерите Заев и Брнабиќ. Тие се согласија дека Балканот треба да гледа кон иднината. Владимир Мирчевски ги има деталите. Останува разликата меѓу Белград и Скопје за Косово, но тоа не ги спречува двете земји да разговараат за ова прашање. Чувствителната тема била отворена на денешната средба Заев Брнабиќ, особено делот за зачленувањето на Приштина во меѓународните организации. Во однос на политиката разговаравме и за Косово. Тоа е една од темите за кои не се согласуваме, но важно е дека разговараме. Северна Македонија дострано го призна Косово. Зборувавме за членството на Косово во меѓународните организации. Ова не е лесно и едноставно прашање, но важно е дека зборуваме за проблемите. Кога политиката не може да зборува, тогаш тоа треба да го прави економијата. Важно е решавањето на проблемот со Косово. Го поздравуваме храброст и чекорот што ги направија двајцата претседатели и на Република Србија и на Косово, со тоа што седнаа на маса, но за жал сега се прекинати разговорите. Ние непосредно месеци наназад постигнавме два многу значајни договори. И знам колку е тешко. Не е воопшто лесно да се постигнат договорите. Ставот на Скопје е дека поддржува решение кое со себе нема да повлечи и промена на границите. Пораката на Заев и Брнабиќ е дека Балканот треба да гледа кон иднината, а не кон прашањата од минатото. Регионалната соработка, слободната трговија, протокот на луѓе и стоки, приближувањето кон Унијата, тоа се прашањата кои според нив ќе доведат до безбедност и стабилност во овој дел од Европа. Двајцата премиери денеска го отворија интегрираниот граничен премин Табановце-Прешево. Република Северна Македонија, заедно со Република Србија, воспоставуваат заедничка гранично-царинска контрола, со што се обезбедува заедничко извршување на граничните и царинските формалности при движењето на стоките и патниците. Ова е прв заеднички граничен премин во овој дел од Европа. Ова не е важен ден само за двете земји. Ова е потенцијално нов почеток за економската, трговската и регионалната соработка на Западниот Балкан. Заедно со Германија, Британија, Грција и Италија, Србија е во топ 5 трговски партнери на Македонија. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Годинава се одбележуваат 400 години од пристигнувањето на првите робови од Африка во Вирџинија. Дипак Добол ни пренесува какви се перцепциите на учениците денеска. Многу статуи беа сопственици на робови во ужасно време на робство. Затоа прашувам, зошто? We are approximately 11 miles away from Fort Monroe.
Ние сме околу 11 милји оддалечени од Форт Монро, каде првите афроамериканци пристигнале пред околу 400 години. Јас се викам Робин Хант Креншо, директор во училиштето Джордж Феникс. Во училиштето доминираат афроамериканци. Денеска се среќавам со ученици од 3-то и 4-то деление и ќе дискутираме за робството. We need to learn about slavery because Треба да учиме за робството, зашто следните генерации треба да знаат дека не секогаш различните раси биле заедно. Треба да ја знаеме историјата. На одредена раса луѓе им беше одземена земја и мислам дека тоа не било исправно. now we're allowed to Сега ни е дозволено да правиме работи кои не ни беа дозволени. Слободни сме, можеме да правиме што сакаме. some people say Некои велат било можно убаво порано, но не секогаш било така. nice. Almost 2 years ago in Пред 2 години во Шарлотсвил, Вирџинија, имаше луѓе кои со нивни автомобили прегазија други луѓе. Со моето семејство возевме за Шарлотсвил и мораше да бидеме многу внимателни. we were on our way, we were driving in Charlottesville and we had to be very careful. People just don't get treated На некои не им се допаѓа, но некои луѓе сакаат другите да ги третираат не. Sometimes people Некои луѓе сметаат дека и натаму е исправно да се држат луѓето одвоени, како повторно да се случува подалба. it's happening again and people are starting working it up again. Black males Афроамериканците, мажи и жени, невини се застрелуваат без причина. Тоа можеме да го промениме. Има многу работи кои треба да се подобрат. Инсектите се најбројните жители на планетата. Ги има над 1,5 милион видови, а живеат дури и на Антарктикот, известува Кевин Енокс. Инсектите се проткаени во материјалот на планетата. Тие се најбројни типови на планетата и вечера за разни видови животни. Над 90% од птиците имаат потреба од инсекти во одредена фаза од животот. Инсектите се одговорни за фертилизирање и играат голема улога во распаѓањето на сите видови мртви тела на планетата. Но според новиот весник за научни истражувања, инсектите ширум светот се во неволја. Почнавме да забележуваме опаѓање на познатите видови инсекти во многу групи што ги истражуваме. Скот Блек, начело на научната непрофитна организација, вели дека инсектите во светот страдаат од тројниот удар: намалената територија, употреба на пестициди и климатските промени. Сега има намалена територија, имате отрови во животната средина во време кога климатските промени се променливи. Имате рана пролет, доцна зима. Имаме повеќе суша, но и поројни дождови. Се работи за комбинација. А оваа комбинација создава стрес за некои од најпрепознатливите видови во светот. Бумбари, пеперутки, 70-80% опаѓање. На западот над 99%. Иако овие информации се познати, притисокот врз инсектите на планетата е зголемен и сега е време да се почне со решавање на проблемот. Блек наведува дека светот треба да ја запре употребата на пестициди, да креира поголема територија за инсектите и агресивно да ја започне битката со најлошите ефекти од климатските промени. Цената да се средат работите е висока, но Блек вели дека светот нема иднина без инсекти и обратно. А сега ви ја пренесуваме атмосферата во Вашингтон. Еве како е во лето.